Владата на седница одржана во четвртокот донела одлука да го повлече предлог законот за медиумски и информативни кампањи, а писмено известување до пратениците било доставено доцна попладнето. Во известувањето не се наведува зошто се повлекува законот, а владината одлука е потпишана од министерот за здравство и вицепремиер Никола Тодоров. Засега официјално не е познато зошто е повлечен законот, а дел од медиумите пренесуваат неофицијални информации, според кои законот е повлечен под притисок на Европската комисија. Владата на Република Македонија на седницата одржана на 25 август 2016 година заклучи да се повлече од собраниска постапка предлог законот за информативни и за рекламни кампањи на јавните институции, стои во документот од владата. Предлог законот во четвртокот требаше, но не беше ставен на дневен ред на седница на собранието, бидејќи немал овластен предлагач. За СДСМ, ова е победа за сите оние кои сакаат во Македонија да има вистински слободни и независни медиуми, додека пак според ВМРО-ДПМНЕ, носењето на законот за владино рекламирање е дел од реформските обврски на Македонија, но СДСМ е против секоја реформа.